Оваа улица Никола Парапунов во Карпош 4 е втората, чинам, улица која што градот Скопје во оваа недела почнува да ја работи на територија на општина Карпош. Голема благодарност до градот Скопје за целиот овој инвестициски бум кој што се случува тука во делот на инфраструктурата. Општина Карпош, заедно со градот Скопје, како што кажа и градоначалникот, партнерски влегува и во реализација целосна на паркот кој што се наоѓа малку подоле позади нас. Но дополнително продолжуваме и ние во нашите населби, односно во оние улици кои што се ингеренција на општина Карпош, да инвестираме. Минатата недела целосно се асфалтираше улицата Ловќанска 4 во високата зона во Козле, додека во наредниот период привршува тендерската постапка за асфалтирање на улицата Вич со краците кои што се пристапи до кулите и до зградите токму тука во Карпош 4, а ја користам оваа прилика да ги информирам граѓаните дека на вчерашната седница на Советот се донесе одлука и за започнување на постапката за реконструкција на четири улици. Тоа е улицата Гиго Михајловски во Карпош 1, Иван Аговски, Мирка Гинова исто така во Карпош 1 и улицата Шекспирова во Карпош 2. Верувам дека на овој начин партнерски, заедно со градот Скопје, синхронизирано, ќе успееме навистина да оставиме една многу подобра и трајна инфраструктура за сите идни генерации, инфраструктура која што навистина ќе служи и на развојот на економијата на локално општинско или на локално градско ниво. Благодарам.